O, vernici! Brajke i sestri muslimani, ima vuge koji živeat za islam. Ima vuge koji živeat od islam. Ima vuge koji go slavat islamot. Ima vuge koji barat slava vo islamot. Ima vuge koji davat za islamot. Ima vuge koji zemat od islamot. Ima vuge koji go branat islamot. Ima vuge koji se krijat pozadi islamot. Ali brajki sestri muslimani, ama ima i džennet i džehennem. Selamu alaikum, brajke i sestri muslimani. Koga Allahoviot rob ke zastane da izvršuva namaz, mu se nosat site grevovi i se postapuva na njegovata glava i na ramenicite. Pa koga ke pravi ruku ili sečde, tije paja, brajke i sestri muslimani. Brajke i sestri muslimani, кога ќе застанеш да извршуваш намаз, кога ќе застанете да извршувате намаз, ви се носат сите гревови, ви се носат сите гревови, брајки сестри муслимани, во главата идат и во рамениците, брајки сестри муслимани. Кога ќе си на руку или на сечде, тие, брајки сестри муслимани, своите гревови паѓат. Своите гревови паѓат! Кој денешно време ние ги правиме. Брајки сестри муслимани, едните од вас го сакат онај свет. Едните од вас го сакат онај свет. Кога ќе кажиме едните од вас го сакат онај свет, значи тие го извршуваат својот намаз, затоа што намазот е фарс и ги исполнуваат исламските должности кој Аллах Джелешаноху ги одреди, а другите овај свет. Кога ќе кажиме, а другите овај свет, значи ние не извршуваме ништо, браќи сестри муслимани. Тогаш, кога човекот ќе клајна, кога човекот ќе биде покорен, кога човекот ќе го сака Аллах Джелешаноху, кога човекот ќе го извршува својот намаз, кога човекот ќе ги практикува сите исламски должности, тој веќе си купува карта за дженет, брајки сестри муслимани. А кога човекот не е покорен Аллах Джелешаноху, кога човекот не ги практикува исламските должности, кога човекот не верува во судниот ден, тогаш, брајки и сестри муслимани, тој си купува карта за джехеннем. Значи, има и дженнет, има и джехеннем, брајки и сестри муслимани. Велише дека од утре ке почнеш да клајнаш намаз. Велише дека од утре ке почнеш да клајнаш намаз. А денеска ти е погребот. А денеска се пресели на ахирет. Кажите, брајки и сестри муслимани, не знаеме кое добро дело ке не спаси, а викаме дека ке клајнаме од утре, велише дека од утре ке почнеме да клајнаме намаз, а денеска се пресели на ахирет. Па брајки и сестри муслимани, Пејгамберот салаллаху алейхи ве селем реко, кога ке го клајнаме намазот, кога ке го извршуваме намазот, дали ке биде акшам, дали ке биде сабах, дали ке биде и киндија, без разлика кој намаз, да се посетиме во кабурот и да знаеме дека намазот ни е последен. Да знаеме дека намазот е последен, затоа што не знаеме што не чека до послед. Не знаеме кога ни е смртта. Не знаеме кога ќе се пресениме на ахирет и не знаеме кога ќе излеземе пред Аллах Джелешаноху, брајки сестри муслимани. Зато, брајки сестри муслимани, колку што можеме да се трудиме на Аллаховиот пат. Денешно време многу имаме ситуации со проблеми кои не можеме да се справиме. Викаме, ја Рабби, ние, Господ, да го повикаме и сакаме да бидем поблиску, се со сеќите, брајки сестри муслимани. Кој посакува да разговара со Аллах Джелешаноху, нека падне на сеќите. Кој посакува да зборува и да разговара со Аллах Джелешаноху, нека падне на сеќите. Тогаш е толку блиском до Аллах Джелешаноху. Па видите, брајки и сестри муслимани, да се потруди